И сега специјално за еден ексклузив ви го претставувам Хозе Карерас, баритон, оперски пејач. Се шегувам, не е Хозе Карерас, него Јован, дечко кој што вози крос мотори, а еден ексклузив го прави тоа за вас. Кажи ми, од каде љубовта кон крос мотори? Зошто баш крос мотори? Уште од мал сум имал кеф, знаеш, на вакви мотори. Колку ти е јак моторот? 125 кубни сантиметри, околу 55 коњски сили. Треба вежбање за да научиш една стаза, за да можеш и да биде све таман. Па што знам, треба доста тренинг, треба доста кондиција, така да. Од каде ги научи сите тие работи да држиш баланс на едно тркало, на предно, на задно, на браник, на клепки, на ручки, на све? Се бавам околу 5-6 години со крос моториве, така да од самото возење, самото искуство ти кажви. Дали сега има повеќе девојки кои што сакаат да те дружат? Девојкиве што љубат мотори, мислам, да. Имаш ли твој омилен скок? Што знам, да, зашто да не. Дали си скокнал до сега со мотор во езеро? Не, не. Зашто, зашто не пробаш нова дисциплина, скокање со мотор во езеро? Па можеш ќе пробам, зашто? Па можеш ќе пробам, зашто? Мора ли да биде пливач? Не мора да значи, треба да си малу јак физички. Ако не знае да плива, значи не може да вози мотор. Да. Имам уште еден дечко со многу интересен мотор тука покрај мене. Како се вика тој мотор? Ямаха 4 цикл. Ямаха 4 цикл, зашто има четири тркалца. Да. Дали си го возел сега на едно тркало? Да. И на едно, и на четири, и на две, и на секако. Како успеаш да го возиш како сакаш мотор? Па успеам, ти викам, сум возел доста мотори, возам сите, мали, големи, сум пробувал, сум паднал два-три пати. Има ли трки кај нас за вакви мотори? Па до сега во Македонија нема за овие мотори. Те имате некој клуб каде што се возите со вакви моторчиња? Па нема ништо, нема многу, има два мотори вакви во градот и тек тук се договараме така, од време на време, малку. Да, поради големите гуми овој може да плови у вода? Не. Не, тоне? Не сме пробале. Тоне. Да, да. Колку време дневно тренираш за да знаеш да функционираш како што сакаш? Па, 2-3 сати на ден, така кога сум слободен. Иначе преку викенд нон-стоп. Има девојчиња што изразуваат желба да се возат? Има, како не. И тоа на две тркала само. Да. Следниот пат сакам кога ќе дојдам да скокам у езеро со. Важи бе, нема гајле. Да. Може сега да идеме?